Христос воскресе! Вистина воскресе! Владиката Тимотей синоќа точно на полноќа обзнани радостната вест за Христовото воскресение и додека бијаа камбаните во Свети Климентовиот храм на Плаошник и лјадници и верници со свеќи во раце се помолија за подобро утре. Охриѓани и бројните туристи за време на великденските празници ги преполнија древните цркви на брегот на Охридското езеро. Па скоро секоја година сме тука затоа што мене Охрид лично ме смирува, многу го сакам и затоа што е нели балкански Јерусалим. Посакувам здравје прво на сите и на моето семејство. Желбата ни е да е добар мир и спокој во државата и да ни е све најдобро во животот православие. Затоа што е ова центарот на христијанството во Македонија, сметам на Балканот, а може и поширок. Се на јубаво, мирен живот и среќен, да нема ништо лошо, тоа мислам го подарувам на цел свет, не само на Охрид и на Македонија. По традиција на Великденската служба на Плаошник присуствуваше председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски. Христос воскресе, навистина воскресе, за многу години овој голем христијански празник. Им посакувам на граѓаните на Република Македонија многу здраве, среќа, успех, благодет, а секако на нас политичарите поголем разум при носењето на одлуките и да го зачуваме овој мирот кој што владее во Република Македонија. Ни престои една голема обврска, понатаму тоа да го направиме, секако за интересите на Република Македонија и на граѓаните на Република Македонија. Според проценките на туристичките работници, приватното и хотелското сместување во овој продолжен празничен викенд се исполнети околу 90%. Туристите од земјата и странство уживаат во посетата на бројните културно-историски споменици и цркви во древниот Охрид.